Значи, денеска сме тука во Штип, во Универзитетот Гоце Делчев, за промоција на една книга која што е не е секој не е кај нас, тоа е Тековите на Тесауфот, значи, развојот на исламската мистика во главном, а со посебен акцент на нашите простори. Штип е еден во нашата традиција, од еден од главните градови на исламската мистика. Значи, еден крстопат помеѓу Софија, Истанбул. Имаме многу големи мистици исламски кои што потекнуваат од Штип, а имаме и други кои што се врзани кон шејховите и од Штип, Источна Македонија, Срумица, Кочани и овие простори, и во цела Македонија. Исламската мистика е едно наше традиционално наследство на овие простори, кој што треба да го култивираме и кој што посебно за време на Османската империја одиграла многу голема улога за почитта, респектот помеќу луѓето и помеќу разните размислувања во овие простори. Исто така и христијанската мистика, значи исиаизмот е во тој смер. Јас мислам дека сите овие нови авангардни диалози треба да се базираат во принципите кои што ги имаат нашите стари начини на почитта, стари навики на почитта помеѓу луѓето. Книгата е, значи, еден дел од книгата е докторската дисертација која е направена во Истанбул, а еден дел на книгата е повеќе за воопшто за исламската мистика и затоа е така дизајнирана за да може и на универзитетскиот аудиториум да може да се чита и од тие што сакаат да се занимаваат со култура, традиција, филозофија, мистика, источна мистика и така натаму. Аз сум професор по филозофија на уметноста на Факултетот за уметности во Тетовскиот државен универзитет. Значи, предавам филозофија на уметност, социологија на култура. По вокација, значи, сум и теолог, имам завршен теолошки и филозофски паралелно. Се занимавам во главном со исламската мистика и со филозофијата на уметноста воопшто. Јас мислам дека не се почитуваат колку треба. Јас мислам дека треба да направиме еден традиционален авангардизам. Значи, тоа што го имаме во минатото, тие корени, да ги градиме во ново стебло. Мислам дека методологијата на западниот начин на размислување, која што не знае во еден простор да ги гледа синагогата, црквата, джамијата, текето, не може да ни диригира како ќе се почитуваме. Јас мислам дека во традицијата ние го имаме тоа. И мислам во методологијата е проблемот што не знаеме уште да се почитуваме. Заборавивме во право да се почитуваме. Еве, по прв пат, предпоставувам, колку што ми е мене познато, на Универзитетот Гоце Делчев, а особено на Факултетот за образовани науки, се случува една специфична промоција на една книга која говори за исламската култура, за исламската религија, поточно за исламскиот мистицизам. И сосема случајно, но веројатно многу интересно во очи на чествувањето на Денот на Европска Унија, како еден влог, да кажам, и на универзитетот, и на факултетот во разбирањето, меѓусебното разбирање на културите. Овие простори, Балканот, особено Македонија, на некој начин представувала мост на тие култури, источни и западни, така што, веројатно, ова ќе биде нашиот скромен влог во тој меѓукултурен, меѓуцивилизацијски диалог во очи на чествувањето на денот на Европа, на Европската Унија. Чест ни е и задоволство денеска да го имаме колегата Мемети од Тетовскиот универзитет, кој што денеска како автор, а јас како негов промотор, ќе говориме за исламскиот мистицизам, поточно за суфизмот.